Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Живот на кредит. Колку им должат македонските граѓани на банките? Македонија Словенија денеска на ракометната програма. Ставови и мислења за надпреварот од ракометниот стратег за голмани, прилепчанецот Ице Соколовски. Општината им додели дипломи на учесниците во Карневалот Прочка 2025 година. Книгата Единствен матичен број од Лидија Димковска во нејзино учество утре вечер ќе биде промовирана во градската библиотека. Утре боево гаѓање на стрелиштето Леково, предупредување до граѓаните за внимателност при движење. Денеска времето поменливо облачно, температурата во Прилеп 22 степени. Урбан маркетинг. Треба да знаеш во секое време со еден клик на radiopela.mk. Протектор Прилеп, македонско друштво за застапување во животно и неживотно осигурување. Протектор е вашиот заштитник од ризици на патиштата за автомобилска одговорност, каско и патничко осигурување. Протектор застапува при осигурување на вашиот приватен или деловен имот. Секоја успешна приказна се темели на самодоверба, сигурност и визија. Не дозволувајте животот да управува со вас, управувајте вие со својот живот, порачуваат од Протектор. Животно осигурување со Протектор, совршена комбинација на штедење и осигурување од ризици. Друштво за застапување во осигурување Протектор Прилеп, на булевар кај пензионерското друштво. Телефон 073 555 006. Протектор. Не дозволувајте животот да управува со вас, управувајте вие со својот живот. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Елизавета Филиповска. Колку им должат македонските граѓани на банките? Дали македонските граѓани живеат живот на кредит? Граѓаните на Македонија должат вкупно 4,32 милиарди евра на домашните банки, според најновите податоци на Народна банка. Најголем дел од задолжувањата отпаѓа на потрошувачките кредити, а веднаш за нив се стамбените кредити. Во исто време, македонските банки бележат рекорден профит. Во 2024 година, банкарскиот сектор остварил добивка од 282,8 милиони евра, што е зголемување од 50,3 милиони евра во однос на претходната година. Најголем кредитор на граѓаните е Стопанска банка, потоа следи НЛБ банка и Шпаркасе банка. Овие податоци осликуваат растечката финансиска зависност на граѓаните од банките. Македонските ракометари вечерва на свој терен од 20 часот ќе ја пречекаат Словенија во квалификациите за Европското првенство. Со неотамнешниот репрезентативен тренерски стратег за голмани, прилепчанецот Ице Соколовски, разменивме мислења и гледишта за вечерашниот настап на македонската репрезентација. А за повеќе теми од ракометот, читајте на нашиот портал. Македонија е 99%, односно со една нога е веќе на Европско првенство, квалификувана. Мислам дека овој двомеч во ова ЕХФ недела со Словенија е борба за тоа прво место, односно за поубав, односно полесен ждреб во групите на самото Европско првенство. Оваа генерација на Македонија го преброди успешно, можам да речем успешно, тој период на подмладување или на смена на генерација. Не знам детали, знам дека се доаѓани со доста проблеми, со повредени играчи, со играчи кои откажале настап. Меѓутоа, Македонија пред препон Борис Рајковски 7.000 публика, една одлична атмосфера со Никола Митревски на голот. Мислам дека нема
нема причина да не се надеваме на победа. Али ќе повторам дека двомечот со Словенија ќе го одлучи само првото и второ место во групата, која се и Естонија и Литванија, кај што првите две сигурно се, има неколку групи кај што и најдобро третиот пласиран настапува на Европското првенство. Значи Европското првенство е со поширен формат, 24 репрезентации. На тоа Европско првенство денеска не настапуваат, може само, не знам, Албанија, Бугарија и така натаму. Значи Македонија е квалификувана. Општината им додели дипломи на учесниците во Карневалот Прочка 2025 година. По повод 23-тото издание на Карневалот Прочка, Општина Прилеп им додели дипломи на менторите, наставниците, професорите, директорите на училиштата и на ученици, кои зедоа активно учество и го дадоа својот придонес во организацијата и реализацијата на Прочка 2025. Карневалот Прочка се одржа на 28 февруари, на него учествуваа 600 маскирани ученици во 25 групни маски. Утре боево гаѓање на стрелиштето Леково. Центарот за управување со кризи информира дека утре, 13 март, од 8:30 до 15 часот ќе биде реализирано боево гаѓање на стрелиштето Леково. За таа цел се забранува секакво движење на лица и стока во реонот на стрелиштето. Се предупредуваат сите лица кои ќе најдат неексплодирани зрна, односно проектили, да не ги допираат и за истите да ги известат органите на Министерството за внатрешни работи и командата на касарната Прилеп. Утре вечер во градската библиотека Борка Талески ќе биде промовиран романот Единствен матичен број од македонската писателка Лидија Димковска во присуство на авторката. Романот ја третира актуелната стварност низ призмата на авторската посебност. Говори за човекот во новото современо време, за реалноста и светот околу нас, што забораваме како треба да го сакаме. Промотор на делото ќе биде поетесата Виолета Танчева-Златева. Временска прогноза. Времето денеска беше променливо облачно. Температурата во Прилеп изнесуваше 22 степени Целзиусови. Утре, четврто, ќе се задржи исто така променливо облачно и нестабилно време со локални врнежи од дожд и грмежи. Стабилизирање на времето ќе има во петок и во сабота во текот на целиот ден. Во недела и понеделник на повеќе места ќе биде повторно нестабилно со локален пороен дожд и грмежи. Временска прогноза. Слушавте Пелагониска хроника, продукција Радио Пела, март 2025 година.